Наредните денови се клучни за стартот на преговорите меѓу Македонија и Европската Унија. Премиерот Заев верува дека доколку диалогот со Бугарија биде успешен, меѓувладината конференција може да се одржи уште на 23 јуни или да ги подобри изгледите тоа да се случи во август или во септември. А ако успе, веднаш на 23 треба да имаме првата меѓувладина конференција. Секако не сакам да ги дигам очекувањата, затоа што многу често сме испечени буквално од неправдата која што 16 и пол години на нашата земја се случува со неиспорака наветената од Европската Унија. Јас верувам дека Европската Унија, вклучително и Бугарија, таа Европска Унија, ќе испорачат затоа што ни должат. Должат на целиот наш народ, должат за успешните реформи, должат за европските манири, должат за успешниот мултетнички модел, за кој што со полна уста убави зборови, зборат за Северна Македонија, и ни должат заради нашата европска иднина. Заев е подготвен да моли за решение во Софија, но не е подготвен да го жртвува македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Очекува покана од колегата Стефан Јанев и придржување до европските манири. Португалскиот предлог го смета за добра основа. Јас сум спремен да одам во Софија и да помолам. Да помолам на решение на прагматични основи, знаејќи дека никој не сака да погазе врз нашиот македонски јазик и македонски идентитет, и така ќе биде, ама сепак решението мораме да го најдеме ние двете пријателски земји. Тоа молиме. Европски манири. Молиме европски однос на сите наши соседи. Жалам што во моментот е техничка влада, не е политичка влада да понесе одговорност. И затоа кажувам, секогаш сме со резерва и не знаеме дали ќе има одлука, но ние треба да работиме. Прашањето за проширување на Унијата беше отворено и во Софија при посетата на португалскиот председател Марсело де Соуза. Неговиот домаќин Румен Радев му соопшти дека може да помогне да се најде конструктивен пристап и дека е најважно да се врати диалогот меѓу Софија и Скопје на сите нивоа, но и дека има потреба од гаранции. Којто подход се базира на зачитане на вижданията и проблемите на страните, за които говорим, и уважение към техните позиции. Базирайки се на този подход, аз виждам отваряне на перспектива за интензивно възстановяване на диалога, за разработване на съответните пътни карти, на съответните документи и отношения, разбира се, на всички структурни нива, които да дадат съответните гаранции за нас най-вече, за да сме убедени, че процесът на разширяване ще бъде ефективен, стабилен и необратим. Португалскиот председател де Соуза истакнал дека се восхитува на напорите за воспоставување диалог, иако знае дека историјата е чувствително прашање на Балканот. Пред десетина дена португалското председателство со ЕУ ги посети двете земји и им испорача можно решение кое би ги отстранило пречките за почнување на пристапните преговори на Македонија со Европската Унија.